Добар ден, ученици! Добро дојдовте на новиот час по историја. Јас сум Магдалена Илиевска Трајковска, наставник по историја во основното училиште Гоце Делчев во Аеродром. Денеска ќе зборуваме за појава на исламот, новата наставна содржина на свига појава на исламот. Кои се целите кои што сакаме да ги постигнеме овој час? Значи, најпрво треба да научиме каде и како се појавува исламот, кој е основач на исламот, што представува хиџра, како се шири арабиската држава, односно создавањето на калифатот, кои се главните културни карактеристики на арабјаните. Најпрво да видиме каде се појавува исламот, односно кои се природни услови, какво население живее таму каде што се појавува. Исламот се појавува на арабискиот полуостров. Имате една карта на која што ви прикажа на арабискиот полуостров. Поголемиот дел од овој полуостров се состоел од безводни степи, висорамнини и пустини. Меѓутоа, јужниот дел на полуостровот бил со обработлива плодна почва. Најстари жители биле бедуините, кои што се занимавале главно со номадско сточарство. Тие живееле во родови и племиња. Освен тоа, еден дел од населението се занимава и со земјоделство, се занимава со лозарство, одгледување на житни култури и слично. Во Арабија била развиена и трговијата, и занаетчиството, и поважни трговски градови, кои што ќе ги спомнуваме и понатака, тоа се градовите Мека и Медина, ја имате обележано нивната местоположба на картата. Да видиме како се појавува исламот. Основач и проповедник на исламот бил Мухамед. Тој е околу 610 година од Мека почнал да ја проповеда новата вера во еден бог Алх. Исламот не е монотеистичко учење, значи религија, вера во еден бог. Го добива името Ислам, што значи покорност на Бога, а незините приврзаници се нарекувале муслимани или покорни. Исламот во почетокот го прифаќаат сиромашните, така да Мухамед најпрво ги придобива на своја страна сиромашните слоеви на население, но постепено станува и духовен, но и световен поглавар на муслиманите. Во 622 година Мухамед и неговите приврзаници ќе бидат протерани од градот Мека во градот Медина. Таа година муслиманите ја нарекуваат хиџра и од тогаш ги бројат годините. На сликата имаме представено градот Мека, заедно со кој што е свет град на муслиманите, заедно со Кјаба или светиот камен, каде што секоја година одат верници да го посетат градот. Еве, ова е слика, илустрација од денешно време, односно од поново време, каде што се гледа лјадници, поклоненици, односно муслимани, како одат на Аджилак и го посетуваат Кјаба или Мека. Целото учење на Мухамед било изложено во светата книга на муслиманите, наречена Коран. Коранот е напишан на арапски јазик и тој представува зборник на верски обреди, но истовремено е и законник на муслиманите. Рековме дека Мухамед не само што представува духовен поглавар на муслиманите, туку тој и световен поглавар. Во Западна Арабија била создадена држава со центар во градовите Мека и Медина. После смртта на Мухамед, во Арабија продолжиле да владеат неговите наследници, кои се нарекувале калифи. И може да погледнете, да видите на картата која што ви е прикажана, каде се протегала арабиската држава, односно арабискиот калифат. Гледате на запад. Се протегала до Шпанија, на исток до реката Инд во Индија. Меѓутоа, поради внатрешни судири, несогласувања, калифатот се
распаднал на помали држави. За арабјаните е карактеристична и нивната култура. Арабјаните имале високо развиена култура, тие ја познавале културата на старите народи, на грците, персиците, египтјаните и така натака. И овие нивни култури ги доусовршиле, односно ги доразвиле. Била развиена математика, литературата, филозофијата, медицината, астрономијата и така натака. Од математиката, например, арабјаните се познати по тоа што ја вувеле нулата и ги усовршиле броевите кои што носат назив арапски броеви. Од областта на литературата, верувам дека ви е добро позната на сите приказната за 1001 ноќ, кој што дело, литературно дело е преведено на повеќе светски јазици. Арабјаните се исто доста познати по својата архитектура. Тие граделе храмови кои што се нарекуваат џами. Ова се слика на џами во Истанбул, например. Меѓутоа, вие верувам дека сте виделе и во вашата непосредна околина имате многу џами и сте виделе каков е нивниот надворешен или внатрешен изглед. За дома ќе имате задолжение да изработите венов диаграм за исламот и христијанството. Верувам дека сите сте работеле венов диаграм, знаете како изгледа тоа, средишниот дел, односно центарот ќе ни биде наменет за сличностите помеѓу исламот и христијанството, страничните делови ќе наведеме кои се основните карактеристики на исламот, кои се основните карактеристики на христијанството. Малку ќе препарувате и по интернет за да сработите домашните задачи. Ви благодарам на вниманието, се гледаме на наредниот час.